Понекогаш во политиката, ако некој ви смета и сакате да му наштетите и имате садистички црти во својот карактер, сакате да направите нешто што на тој човек би нанел зло. Го ставаш на политика, на функција, то се го цитирам премиерот, имаше и изјава, се претвора во звер, се кара со сите, уништува се околу себе и во состојба е дори да убие, ако некој му смета. Вие му пречевте? Ба, може би на некој сум пречел, не знам, може би на некој сум пречел, или некој, или сум оневозможил на некој на нечесен начин да спечели милиони евра.